учат онлајн, а по наставата истите деца играат заедно надвор. Просветните работници се сѐ погласни околу недостатоците и апсурдите од онлајн наставата. Колјо Димитриевски е наставник по физичко воспитување веќе четири децении. Смета дека по примерот на многу други земји можеше и има начини како нормално да продолжеше учебната година. Конкретно за неговиот предмет, невозможно е, вели, да има квалитетна и продуктивна работа преку компјутер. Ја мора да имам надзор конкретен над ученикот, што работа и како работа, дали правилно ги изведува вежбите или не. Ако не ги изведува правилно вежбите, ако нема правилно дишење, бадијала му е вежбата. А прво просторно, у затворен простор знаемо дека не се одржува физичко, поготово у затворени просторија, собе кај што има 10, 15 квадрат. Барем од второто полугодие мора да се бара начини за враќање на учениците во училиште, вели Димитриевски. Децата имаат енергија која мора да ја истрошат, оти седењето дома пред компјутер ги прави нервозни. Едноставно, енергијата што ја имаат они, мора да ја потроше негде. Мора да ја потроше. Инаку се ствара нервоза. Се ствара нервоза дома седејќи пред компјутерот само и колку да се приврзаници, нели, на тие компјутери и телефони, меѓутоа сака детето активност да има. На негативните, особено здравствени ефекти врз децата од онлајн наставата, предупредуваа и лекарите. Во многу европски земји сѐ е затворено, освен училиштата. Кај нас обратно, што е тотално неправилно, заклучува Димитриевски.